Во општина Делчево се прават последните подготовки за 45-тото јубилејно издание на најпознатата манифестација Пијанечко-Малешевска свадба, која е дел од манифестацијата Делчево Фест. Традиционално ќе се изведуваат неколку македонски песни и ора кои го карактеризираат овој регион. Успеавме да доловиме неколку песни од регионот, кои ќе бидат изведени на главната имплементација на 3 септември во петок во 19:30 на летната сцена. Делчевско ситно е сценски адаптирано за пред публика, исто така Малешевско изворно оро и Готенско. Со тоа денешната работилница завршува. Присуствуваа 30 млади момчиња и девојки од училишната, работничката и студентската младина. Најголемиот обичај за оваа манифестација е китење на невестата. Организаторите и Културно-уметничкото друштво Гоце Делчев од Делчево веќе ја завршуваат тридневната обука. Инаку овој обичај се изведува во домот на невестата и исклучиво бил изведуван од жени и девојки. Значи, тоа е китење на невестата за време на облекувањето и на китењето на невестата. Значи, девојките го правеле тоа, мислам, целиот процес на китење, на облекување на невестата, а додека жените пееле песни, значи изворни песни, кои што за време на целиот процес на китењето на невестата пееле песни и играле ора. Денес сум на обука за редење и китење на невестата и сакаме да ја продолжиме обичајот и традицијата. Годинава младоженци се Марина Коколанска и Игорчо Петровски, а свадбата е закажана за петок со почеток од 19 часот.